Од телевизиската дебата закажана на 3 април со Димитар Ковачевски, Мицковски очекува одговори на прашање кои досега не биле слушнати. Очекувам на тој дуел да презентираме како ја гледаме Македонија во следните децени, барем јас така ќе бидам подготвен и барем јас така ќе настапам, и посакувам успешен дуел кој што ќе го привлече вниманието на граѓаните и кој што ќе даде одговор на многу прашања кои што можеби досега ете не биле можност граѓаните да ги слушнат. Зошто Ковачевски ги минимизира резултатите од изборните анкети? Јас не очекувам дека тој сега ќе излезе и ќе разве бело знаме и ќе рече предадени сме, завршена е работата. Иако во тие меѓупартиски состаноци јасно им е и на нив, и тие меѓу себе си кажуваат, лицитираат со бројки колкав ќе биде поразот, дали ќе биде со 30 пратеника разлика, помалку 30 пратеника разлика и така натаму. Сепак, за Мицковски нагласува тој, најважно е следното. Она кое што е наша цел и задача е да ја презентираме програмата пред што е можно повеќе граѓани, да ја упатиме јасна и недвосмислената порака, тоа е да се излези и да се гласа на следните председателски парламентарни избори. Без оглед на се, потенцира Мицковски, предводената од ВМРО-ДПМН е коалиција, ќе спроведува позитивна кампања. Како што кажав, ние сме фокусирани на една позитивна кампања, гледаме дека власта се фокусира на црна, негативна кампања, и тоа е она која што може би е дел од одлуките каква политика во овие месец дена ќе води СДСМ, но ние сакаме пред граѓаните да излеземе со понуда на решенија на проблемите кои што сите граѓани ги чувствуваат.